На социјалните мрежи со стартот на новата учебна година со физичко присуство се појавија и дезинформациите поврзани со ковид и децата. Тие и претходно постоеа, но почетокот на учебната година ги актуализираше. Една таква дезинформација е тоа дека децата не заболуваат од ковид, па затоа не треба да носат маски и не треба да се тестираат. Но, вистината е дека децата треба да носат маски и кога има индикација, треба и да се тестираат. Децата во земјава и во светот не само што се разболуваат од ковид, туку регистриран е и првиот случај каде 15-годишно девојче од тетовското село Селце почина од ковид компликации на инфективната клиника во Скопје. И во земјава и во светот има деца кои се инфицирани со ковид. На клиниката за белодробни заболувања во Козле има и хоспитализирани деца позитивни на коронавирусот. Американската клиника Мајо излезе со податок дека од вкупниот број случаи на позитивни на ковид во САД, 13% отпаѓаат на децата. Децата на секоја возраст може да се разболат од ковид, но болеста кај нив обично е помалку сериозна отколку кај возрастните според УНИЦЕФ. Симптомите што налагаат итна медицинска помош исто така според УНИЦЕФ се отежнато дишење, неможност за цицање кај новороденчињата, модри усни или лице, болка во градите, конфузија и силна болка во стомакот. Доктор Злата Мехмедовиќ од Здравствениот дом Скопје во интервју за Фокус изјави дека новата делта варијанта на коронавирусот не ги поштедува ни децата, кои може да развијат пулмолошки компликации или енцефалит. Како што пишуваше Вистиномер, децата не само што може да се заразат од ковид, туку и може асимптоматски да го пренесуваат на повозрастните. Ова беше причината поради која на почетокот на пандемијата, владата, кога воведе полициски час, за децата и пензионерите тоа го стори во различни часови од денот, за да не се мешаат. Се соочуваме со бран кој што е предизвикан од мутација на вирусот, која што е различна во однос на карактеристиките, кој што тој вирус и соодветно на тоа бранот го имаше во месец ноември минатата година. За децата од 12 до 15 годишна возраст во земјава одобрена е вакцината на производителот Pfizer. Таа се прима со согласност од родителот, кој може да го пријави своето дете за вакцинација. Самото тоа е доказ дека и децата се афектирани од коронавирусот, кој не дискриминира по возраст. Само до март 2021 година, вкупно 2250 деца до 9 годишна возраст се заразиле со ковид во земјава.